Од денеска започна неделата за грижа на стари лица под покровителство на Црвен крст на национално ниво. Оваа недела, која се одржува од 16 до 22 ноември по 8 часа дневно, им нуди можност на старите лица од дома да ги извршуваат нивните секојдневни обврски. Мобилниот тим на Црвениот крст им помага на лицата на кои тоа им е најпотребно, за плаќање на сметки, набавување на потребни намирници или подигање на лекови од кај нивните матични, со цел да се намали гужвата и да се спречи ширењето на коронавирусот. Така, значи, всушност ова е бесплатна хуманитарна услуга за набавка и достава на храна, како што кажав, хигиенски лекови, хигиена, лекови за потребите и изнемоштени лица, каде што самите граѓани, нели, издвојуваат финансиски средства за, нели, за самите намирници кои сакаат да им бидат набавени. Значи, всушност, ние ги имаме овие мобилни тимови кои функционираат уште од самиот почеток на, нели, ковид кризата во нашата држава. Секој ноември, тоест секоја година, третата недела од ноември е посветена на грижата за стари лица, со тоа што годинава акцентот е ставен на корона пандемијата, помошта и заштитата од истата. Неделата за грижа на стари лица под мотото „Сите сме нивни деца“ опфаќа 15 општини на ниво на државата.